Покрај кампањите против пушење цигари, како и советите на докторите против штетноста од тутунот, се поголем број луѓе уживаат во овој порок на денешното време, а она што загрижува е тоа што расте бројот на млади лица кои што пушат цигари. Повикуваме сите оние кои сакат, кои имаат желба, кои мислат дека може да се одвикнат од пушењето. При тоа посебно обрнуваме внимание на учениците во средните училишта, каде ги посетуваме, држиме едукативни предавања, здравствено-воспитни предавања и им кажуваме, имаме мапа, ја презентираме каде се наоѓа центарот и кога може да го посетат. Во почетокот пред 4-5 години имавме фиксни дати, вторник и четврток, но ама децата имаат обврски задачи и сега го преадаптиравме, значи на нивно барање, на повик. Се договараме со психологот, односно педагогот од училиштата. И тие ни се уваат кога децата се спремни да дојдат. Дали ќе дојдат групно, сака да дојдат, например, 3-4 деца, сака да дојдат поединечно. Значи имаме термини кога тие ќе ги закажат и мислам дека советворишто многу успешно до денес ете работи и сите тие што го посетили, мислам дека се задоволни од советвориштето. Процесот на откажување од цигари вклучува серија на предавања, потоа и редовни контроли од страна на стручен и обучен тим кои ја следат состојбата на пациентот. Едукацијата започнува со групна терапија, па потоа секој поединец доколку донесе самоволна одлука дека сака да прекине со пушењето на цигари, се продолжува со индивидуална терапија. Ние обрнуваме внимание, односно работиме со таа група на лица кои што се од прва и втора прв и втор степен на зависност, заради тоа што веќе кога се во третиот, односно четвртиот степен на зависност, тоа се веќе болни со бубрежни, односно со белодробни плукни заболувања, болни со кардиоваскуларни заболувања и тие веќе кога се во таа фаза, кога доаѓаат кај нас, ние ги препорачуваме на докторите, на клиничките доктори, значи на пневмофтизиологија, на интерна медицина. Посетата во советувалиштата предвидено е да трае најмалку една година, а откако ќе заврши граѓанинот со предавањето од една година, се смета дека веќе е бивши пушач.